Вода немаме. Без вода сме не миени, не бањати, не прани. Ја бабти се греам тенџер вода, па тенџер јас со чашка да се пувам кој сме век. 21 век јас да се бавим со чашка. Веќе 11 дена без вода за пиење остана една зграда со 3 влеза во штипската населба 8 ноември за време на летните горештини. Станарите тврдат дека живеат како во средниот век, со вода во тенџериња и капење со чашки, откако како што велат, останале без редовно водоснабдување. Наместо нормално секојдневие, тие се соочуваат со невозможност да одржуваат основна хигиена, да готват и да ги извршуваат најобичните домашни обврски. Тврдат дека честите прекини им предизвикали материјална штета, со расипани машини и водоводни инсталации. Вода немаме. Без вода сме не миени, не бањати, не прани. Што личи ова? Каде е фирма логистика, газата? Звонимо јас 5 пати, не се јавува. Може ни да се избањаш, ни да направиш ручок, нити ништо. А комшиите поради фирмата логистика, сите се замрзиме за оваа вода. Те сега падне со преводата. Кој со преводата и глика знае кој. Јас сега излегов да пазарувам. И тука еден и шо е викам ова, вика водата ќе ви соприме па. Во тај улаз се буниле некеле вентил да стават. На шо? Ја не знам. Ја не знам, знаеш, што ти не се движам многу. Ја не знам ништо, главно ме интересира. Сега е сопреа, нема ни 10 минути. Така. По која причина, како е, ја мисле да викам и полиција, да лифто 10 пати го црпам вода, сега па пун лифто вода има. Не обрќа ништо внимание. Звониме у Битола, газата, што е главниот, дали ја не знам. И газата тај џабе се взима пари, фирма се прави за пари, да значи по 400 и нешто плаќаме, ни хигиена, ни обелено, да сега 3 години сме. Ние железото фарбани, хигиена ще има читачки само за пари са. Нашата зграда со 3 влеза е, сите 3 влеза нема вода. Нема што да збора. Нервозна сум, волтирана сум, не знам. Мораше некој да идеме да се бањаме. Бањат. Да плаќам ја таксите 200 на 400 и 2 по 80, 160, 600 динара одном да се избањам. Што личи ово? Те сега па вода нема. Градовите од туба. Носаме се прави, тука ще има вода. Телефонот изван. Тука ще носам вода, се прави на още не знам превија. Да греме вода. Ја бабти се греам тенџер вода, па тенџер јас со чашка да се пувам кој сме век. 21 век јас да се бавим со чашка. Што личи ова? А сега ли тази? Гадна, многу гадна, кога дојде вчера човеко, да ја чисти, знаеш колку ја можев купател да го чистам, земја, гадотија, тоа е чудо. И сега кога тече многу цар. А тука моментално сите се збореме, едни од други се говориме, а да дојде да ги снимат, сите бегат. А сите го имате исто? Исто проблем го имат. Нема вода? Па нема, пушта. Па сега е пуштија вчера. Вчера ли беше? Нек ни е пуштија. Па се живо... Абе, какво готвење, какво бањање, па и чешмите ни се расипаа, па викнаме мајстор 5000 не кошта, шо ни мени таму. Чешми на купатилото ни се расипаа. Чешмата секаде. Казанчињата, се. Од фирмата Идеал Логистик од Штип, која што е задолжена за одржување на системот на зградата, вела дека интензивно се работи на решавање на проблемот, а причините за прекините била дефект на подземните водоводни цевки во подрумот на зградата на улицата Енгелсова број 15, каде што дошло до пукање на инсталацијата. Според нив, прекинот на водоснабдувањето не бил константен, туку водата повремено била пуштена за станарите да може да ги задоволат основните потреби. И покрај тоа што јавното предпријатие ИСАР немаше никаква надлежност или одговорност за настанатиот дефект, предпријатието денеска испрати цистерна со вода за да им помогне на станарите.